ДОМ како зелена партија е против изградба на јужна обиколница на Водно, зашто со тоа ќе се уништи широк шумски појас и ќе се овозможи брза и неповратна урбанизација на парк Шумата. Го поздравуваме ставот на град Скопје да не се дозволи урбанизација на парк Шумата Водно, но сметаме дека таа благородна намера нема да се оствари со наводното штитење на Водно со изградба на 7 метри широк пат кој ќе чини 300 милиони евра. Напротив, јужната обиколница, наместо заштита на границата на Водно, ќе значи освојување нов зелен простор и негово претворање во сив бетон. Особено иритира најавеното поместување на границата нагоре за уште 50 метри над така нареченото Шпанско село, кое е символ на арогантното газење на законите и безмилосното уништување на зеленилото на Скопјани.